Елена Велевска со позитивни впечатоци раскажува за незиниот настап кој го имаше неодамна во Австрија. Таа беше на кратка турнеја заедно со својот колега Душко Георгиевски, каде се барало место повеќе на нивните настапи и каде се пеела исклучително македонска песна. Динамичен период со многобројни настапи и гостувања бележи фолк дивата Елена Велевска во периодов. Таа неодамна имаше, како што вели, посебно незаборавен настап пред нашинците во Австрија, каде настапуваше заедно со својот колега Душко Георгиевски. Имавме многу убава македонска забава, ќе кажам, со мојот колега Душко Георгиевски. Бевме многу убаво пречекани од страна на организацијата Навивачкото друштво Македонска фаланга во Виена и имавме одлична забава. Повеќе од што очекуваја гости се собраја. Навистина за Виена тоа беше досега од моите ангажмани во Виена, ова беше најголема, најмасовна посетеност. Имаше над 300 гости, максимумот мисле дека ќе биде 300, но се случи и повеќе да дојдат. Забавата помина навистина со многу песни, многу рефрени, многу македонска музика, бидејќи за тоа бевме таму поидени. И се пееше се од срце бакшишки ти дадам, од имаше многу убави рефрени кои што сакав да бидат застапени на таа забава. Само да се сетам кој беа освен Каде сте македончина, ја излези Ѓурѓо. Имаше многу убави песни кои што ако умрам или загинам, некои такви рефрени. Сега во моментов не ми паѓаат на памет, но навистина се направи една незаборавна ноќ и се надеват на што поскоро видување повторно да направат една таква забава, што е можно побрз период. Престојниот период за Елена е најработно ангажиран, како што кажува таа, по незиниот настап на Роса фестивалот. Заминува во Турција со Владко Миладиновски, на веќе предвидени настапи. Неодамна Елена го сними досега најдоброто новогодишно шоу за Интелевизија со одбрани песни за душа.